Мајка и син од Струмичко Моноспитово живеат во полуразурната куќа и чекаат зидовите да им се срушат над глава. Месеци поминале откако паднал еден од надворешните зидови, но семејството нема пари ниту за реконструкција, а камоли за изградба на нова куќа. Ба, многу мака имаме, кашта се растура. Пари нема. 1400 динари зима, и нихи супряса. Нема лекови да си купам, диазепамче там шо пием, и това и за утрото. А за притисок нямам, а очите ме болят, не ми се види. Секој ден плачем, ако веруваш, секој ден. Викам на сед глас, сака нек слуша кој сака, викам. Од мака, на сед глас викам. Бусеви преживуваат со социјална помош. Понекогаш синот аргатува за дневница, но и тој има здравствени проблеми, па не е во можност да придонесува, поради што и двајцата се најчесто гладни. Малобројното семејство има голема мака и не знаат кому да се обратат за помош. Нема бива ни на жега, ни на ништо. Да работаш. Не можеш да работам ништо. Едно време, јас на 47 останах вдовица. Момчето ми умре 46 години. Гледах деца, одих на така на оваа маргатка, такова дека на Банско, дека кланица. Така, сезонски, нели, нема па на така. Да изгледам. Саптен препадна, ама он се разболува. Од нервоза. Нервоза има многу. Голема нервоза. Не знам што ќе правам. Бедата зјае од многуте дупки и пукнатини на домот на Бусеви. Семејството бара помош да им се изградат барем две соби, да се сместат на суво и сигурно. Најголем страв имаат од есенските дождови, кога многу вода се собира во дворот и ги разнишува и онака трошните темели. Поради тоа пропаѓа куќата во која живеат и треба да ја пречекат и поминат зимата.